Доцна попладнето заврши протестот пред Собранието против францускиот предлог кој почна точно напладне. Пред обраќањето на председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен, а продолжи за време на собраниската седница. Организаторите на протестот најавија нов протест за утре во 11 часот, кога седницата и ќе продолжи. Пред Собранието е Михаил Димовска. Михаила, иако протестот заврши, пред Собранието се уште има на собрано демонстранти. Токму така, Тања, граѓаните се собрани се уште тука пред Собранието и протестираат, но ситуацијата е мирна, се пеат македонски песни, се испраќаат пораки против францускиот предлог за кој кажа и ти дека денеска се дискутираше во Собранието. Најавите за дел од нив е дека ќе останат и во текот на ноќта тука во пред Собранието во паркот Жена Борец, каде што еве како што можете да забележите се поставени и шатори, додека протестите генерално треба да продолжат утре во 11 часот, за кога е закажано продолжението на собраниската седница. Анкетирав и дел од граѓаните кои во моментов се тука пред Собранието, тие велат дека францускиот предлог пратениците треба да го отфрлат, се плашат од бугаризација и бараат да биде објавен билатералниот протокол со Бугарија. Да ги чуеме. Ке им порачам сите единствено, за да останеме македонци за нашата земја. Тоа може да им кажа. На претениците и да им порачаме нешто, нема да не слушаат. Не може да им се верува од 90 и која година до сега. Покажа или не заслужија македонците да им веруваат. Споменикот пред камени му се оди да го видите. На знамето негово истото на Дедујло Малешевски. Елате, вика, да го ослободим, на знамето пише. А кај се сега македонците? Едноставно, да не се предаде Македонија. Ни јазикот, ни името. Да се врати прво името, а повторно после јазикот е. Да не се зборува многу околу јазикот. Утре све ќе ни смета, историјата, јазикот, светот ќе ни смета. И затоа не ќе ме прифатиме такво нешто. Така, денеска протестите почнаа точно напладне преку звучник тука пред Собранието. Оние кои што протестираа имаа можност да слушаат што се говореше и во Собранието. За време на говорот на председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен и на премиерот Димитар Ковачевски имаше и скандирања. Инаку протестите денеска генерално поминаа мирно. Во еден момент имаше фрлање на јајца и на камења кон парламентот. Од МВР информира дека за фрлање на тврди предмети кон Собранието, кон парламентот, но и кон полицискиот кордон биле уапсени 5 лица. Тања, тоа се засега деталите тука од пред Собранието.